Цар Борис Трети ќе го менува името. Клубот Ванчо Михајлов ќе тужи, а министерот за надворешни работи ги теши македонските Бугари дека ќе се подобрила комуникацијата. До денеска, барање за усогласување со измените на Законот за здруженија и фондации до Централниот регистар поднеле само Цар Борис Трети, а од Ванчо Михајлов очигледно немаа намера тоа да го сторат ни до утре, кога истекува рокот. Првиот човек на здружението, Љупчо Георгиевски, правдата ќе ја барал во Страсбур. Тој денеска заедно со Ѓорги Трендафилов од ГДУ беше на средба со министерот Бујар Османи, но не разговарале за клубовите, туку за релаксирање на односите Скопје-Софија. Ние го известивме за содржината на разговорите со еврокомесарот за проширување и добрососедство Вархеј и со неколку политички групации застапени во Европскиот парламент, кои ќе се обидат со нивните политички истомисленици и групации овде во Македонија, значи конзервативната, Европските народни партии и прогресивните социјалисти, да се обидат да помогнат да се смират тензиите на релација Скопје-Софија и во една порелаксирана атмосфера да почне да се спроведуваат одредбите и од спогодбата од 2017 и од така наречениот француски предлог. Средбата следи откако претставниците на македонските Бугари беа во Брисел да му се пожалат на еврокомесарот Оливер Вархеј дека наводно не биле третирани добро во Македонија. По две недели македонскиот министер побрза да ги покани на средба за да ја подобрел комуникацијата и најверојатно ќе следи уште една, а приликата очигледно не ја искористи за да разговара за промена на имињата на клубовите кои подгреваат револт. Османи ги покана македонските Бугари, додека Македонците во Бугарија не можат да дочекаат на прием од првиот дипломат, ни пока менувањето на македонскиот клуб во Благоевград Никола Вапцаров. Отворањето на Цар Борис Трети во октомври минатата година во Охрид беше проследено со протест на револтирани граѓани, а набрзо по тоа клубот беше каменуван, па во него беше пукано. Битолскиот клуб Иван Михајлов беше отворен минатата година во април со присуство на целиот бугарски државен врв. Доколку клубовите не поднесат барање до утре, министерот за правда, по мислење од Комисија за употреба на имиња, во рок од 30 дена треба да донесе одлука и да побара нивно бришење од Централниот регистар.